Ковид пандемијата држи статус кво и понатаму. Секојдневно на инфективното одделение во клиничката болница во Штип се отпуштаат, но и се примаат нови позитивни пациенти со коронавирусот. Со приклучувањето на нови 10 кревети од кожното одделение, на достапност на болните им се 65 кревети, а бројката на слободни постојано се менува. Зголемувањето на бројот на позитивни лица од ковид-19 во есенскиот бран, за разлика од пролетниот, донесе потреба за воспоставување на шатори пред клиничката болница, во кои ќе бидат згрижени лицата кои чекаат да бидат тестирани од коронавирусот. Шаторите ќе бидат затоплени и во нив ќе бидат почитувани сите мерки и протоколи за заштита од невидливиот непријател. Со цел згрижување на пациентите кои чекаат пред инфективно одделение за тестирање, ни помогна да се згрижат на некој начин на малку потопло Општинската организација на Црвен крст и извидничката организација Еквинокс од Штип, со монтирање на шатор кој ќе биде затоплен, во кој ќе има средства за дезинфекција и каде што ќе влегуваат од едната страна, од другата страна ќе излегуваат пациентите и ќе одат на тестирање на инфективното одделение. Шаторите ќе бидат без подлога, но со единствена цел да се затоплат лицата кои сѐ уште не се тестирани. Најверојатно нема да биде поставена подлога внатре, меѓутоа ќе биде чекална за пациентите кои ќе чекаат ред со цел да се затопле малку и да не бидат на отворено. Соработка со болницата, со директорот на болницата, ние како логистичка помош, од нас е шаторот, има четири клупи и една маса, и заедно со помош со другарите од извидничкиот клуб, дојдовме тука денеска и го поставивме овој шатор, сѐ со цел, нели, за луѓето да не чекаат и да не мрзнат надвор. На инфективното одделение во Штип моментално има 57 пациенти позитивни на коронавирусот. Бројката е различна секојдневно. Во текот на денешниот ден има отпуштено девет пациенти, но и примано нови 10. Битката ја загубило едно лице, тоест жена од Штип на 61-годишна возраст.